Днеска слабо. Цел ден за 5 кг питерки. Абе, за толкова не вреди да излегуваш от дома и... Да не беше вчера комшията, що взема една вретя компири. Немаше да го извадам денот. И замисли ми, дойде во 10 часот навече. Во колко? Во 10. Ей, а да работеше Пазаров и навече? На работа сум до 5 часот попладне. Ова ми е најдобро време за пазарење. Замера. Ние пазарджиите во Штипскиот пазар, од кога вклучивме светлото, ми се дуплираше прометот. Ние сме задоволни, а исто така и муштериите. Секогаш постои подобар начин. Пронајди го.